Почитувани гледачи, специјалното јавно обвинителство се откажа од обвинението во случајот Пуч, во кој Зоран Заев, Зоран Берушевски и уште неколкумина беа обвинети за, отворам наводници, насилство кон представници на невисоките државни органи, затворени наводници. Од СЈА велат дека состојбата прикажана во обвинението е во спротивност со доказите што ги имаат, како и со наодите во истражните постапки за други два предмета. Специјалните обвинителки објаснуваат дека не можат да застапуваат обвинителен акт, што е во спротивност со доказите со кои располагаат. Во продолжение, целосната информација со семислења на експертите од колешката Светлана Унков. Пучи официјално е повлечен како обвинителен акт, откако специјалното јавно обвинителство се откажа од овој предмет. Во сопштенијето кое денеска го доставија до јавноста се наведува дека го повлекуваат обвинението поради тоа што е целосно спротивно на доказите со кои располагаат. Фактичката состојба прикажана во обвинителниот акт е во спротивност со доказите со кои ова јавно обвинителство располага и со наодите во истражните постапки на Таргет и Тврдина. Воедно укажуваме дека со откажувањето од обвинителниот акт во предметот Пуч, ние не преодуцираме дали некој е виновен или не е виновен, туку сметаме дека за целосно и точно утврдување на фактичката состојба потребни се дополнителни докази, кои не може да бидат прибавувани во фазата на главна расправа. Поранешниот јавен обвинител Јован Трпеновски вели дека со публикувањето предметот Пуч веќе е затворен, а лицата од тој случај веќе не се обвинети и тој не може да биде повторно отворен од основното обвинителство. Пуч може да сметаме дека е завршен, нема случај Пуч, утврдено дека нема докази дека лицата се сторители на кривично дело и те од денеска натака воопште немаат третман на обвинето лице. Правнички речено доминис литис во постапката е јавниот обвинител. Во конкретниот случај, со оглед да е надлежен специјалното јавно обвинителство, тој се откажува. И редовното јавно обвинителство не може потполно истиот случај и за истите лица да го превземе и да продолжи гонењето. За делот во кој специјалното јавно обвинителство вела дека ваквата одлука е со цел да се прибера дополнителни докази, што во целост ќе разјаснат фактичката состојба, Трпеновски вели дека повторно отворање е можно доколку има нови докази. Воколку се обезбедат нови докази за истиот настан и независно дали за истите лица или за други, може да се отпочне постапката. Меѓутоа, мора да има такви докази, кои што со својата силина ќе може да предизвика донесување на одлука за поведување на ова постапка. Адвокатот Филип Медарски, кој е бранител во случајот Пуч, не сакаше да го коментира публикувањето на предметот, се додека не добие официјален документ, а со идентичен став е и сопругата на Зоран Верушевски. Не можам да коментирам нешто што преку сообштение објавено, а за кое се уште немам добиено никаква официјална потврда за тоа. Кога ќе го добиам, тогаш и ќе се произнесам, а имам и што да кажам во врска со тоа. Од СДСМ оценуваат дека со ова пропадна најголемиот, најочајниот и најнискиот обид за судски монтиран процес иницииран од Никола Груевски и, како што велат, се потврди дека странските служби, жолтите комбиња се само измислени. Груевски, фатен во скандалот со нелегалното прислушување заедно со неговиот братучет Сашо Мјалков, ги лажел за свој интерес и граѓаните на Република Македонија. Така наречениот случај Пуч ќе остане запишан во историјата на Македонија како еден од обидите на режимската власт за прогон на политички противници, но и како доказ, охрабрување и поука дека никој и ништо не може да застане на патот на вистината и на правдата. Реагираа и од ВМРО-ДПМН, од каде вела дека специјалното јавно обвинителство денеска целосно се делегитимира и се откажа од функцијата за која е формирано. Веќе немаме никакви дилеми дека СЈО е партиски огранок на СДСМ и дека не постои никаква натамошна причина за неговото постоење во правниот систем. Катица Јанева го заштити Зоран Заев од криминална одговорност за случајот Пуч, но доаѓа денот кога тој ќе мора да се соочи со правдата. Обвинителниот акт за предметот Пуч беше поднесен од основно за јавно обвинителство на чело со Марко Зврлевски, а потоа во декември 2015 година тимот на Катица Јанева ја презеде надлежноста над предметот.
Пуч го отвори јавното обвинителство за организиран криминал на почетокот од 2015 година. На сите осомничени со исклучок на Заев им беше одреден притвор. Во текот на истрагата, еден од обвинетите Звонко Костовски, вработен во Министерството за внатрешни работи, ја призна вината и му беше одредена 3-годишна затворска казна. Овој предмет од крајот на 2015 го презеде СЈО, кое по повеќе од една година реши да се откаже од обвинителниот акт. Но што се случуваше по објавувањето на случајот Пуч во прилогот на колешката Марија Севриева. Зоран Заев ми призна со работка со странска разузнавачка служба и ми се закани дека ќе почне да објавува прислушувани разговори од политичкиот врв, доколку не прифатам формирање на техничка влада. Ова го истакна тогашниот премиер Никола Груевски и најави дека е поднесена кривична пријава против пет лица, меѓу кои и Заев, за шпионажа и насилство спрема представници на највисоките државни органи. Тој ми раскажа неколку телефонски разговори, за кои констатирав. Констатирав дека дел се точни, дел половично точни и дел неточни. Зоран Верушевски, неговата сопруга Сонја и Бранко Палифров, службеник во Општина Струмица, беа во притвор, а истрагата на обвинителството за организиран криминал и корупција се прошири на уште двајца вработени во МВР, Ѓорги Лазаревски и на Звонко Костовски, кој постигна спогодба со обвинителството и го призна делото за кое доби 3-годишна казна затвор. За да се подкрепи тезата за уцениот Заев, во јавноста протече снимка од кабинетот на Груевски, на која наводно се слуша како Заев потврдува дека станува збор за странски служби. Во меѓувреме, Заев почна да ја објавува вистината за Македонија, така наречените бомби, за кои тврдеше дека произлегуваат од власта, која со години вршела незаконско прислушување на над 20.000 лица од различни профили. Според Груевски пак, снимањето го вршеле професионалци од висок калибар, кои биле обучени за такви действија. Повремено на различни локации, главно во центарот на Скопје, непознат сторител врши нелегално прислушкување и снимање на телефонски разговори, користејќи мобилна опрема, чија локација постојано се менува. Обвинението за Пуч беше поднесено на 30 април 2015 година. Предметот и припадна на судиката Љубинка Башевска, а обвинетите седнаа на обвинителна клупа на 5 август. По формирањето на специјалното јавно обвинителство, обвинетите и одбраната бараа предметот да го преземе Катица Јанева. СЈО го доби предметот, но се соочи со проблем уште на самиот почеток. Судот го отежнуваше увидот во доказите. Неколку месеци на барање на Јанева, судот ги одложуваше рочиштата, но не му дозволи на СЈО да ги земе и да ги анализира доказите, туку обвинителите доаѓаа во судот. По општиот прекин на сите кривични постапки кои настана со аболицијата што ја донесе председателот Ѓорги Иванов, беше запрена и судската постапка за Пуч, бидејќи беа помилувани сите обвинети во случајот. Аболицијата беше повлечена, а предметот се врати во кривичниот суд. Иако Јанева беше подготвена да го соопшти ставот на специјалното јавно обвинителство во однос на обвинението, прво поради болест на судски поротник, а потоа и поради тоа што судски поротник немал безбедносен сертификат, беа одложени последните две главни расправи. На нив не беше повикан Никола Груевски, единствениот сведок во процесот, иако Јанева го бараше тоа. Мојот сведок не е повикан, потоа се одлага предметот неоправдано од страна на судот заради болест на поротник, што не е во согласност со законот за кривична постапка. Специјалното јавно обвинителство уште во декември минатата година најави дека наскоро ќе информира за работата по повеќе предмети на кои работи, меѓу кои и за предметот Пуч, а денеска и официјално објави дека го повлекува обвинението. Одлуката ја поздрави Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, според која се потврдило дека странските служби, жолтите комбиња, тактичката опрема, клонираните базни станици се несовесна и безобразна измислица на Никола Груевски. Во дел од медиумите и исто така, од владеачката ВМРО-ДПМНЕ се појавија текстови дека ваквиот чекор е втора амнестија на Заев од специјалното јавно обвинителство. Добар ден и добре дојдовте во мој термин, заедно со мене Огнен Јанески. Денес разговараме за тема која што веќе ја имате на
екранот се ја го повлече обвинителниот акт пуч поради спротивност на доказите. 0260-91924, 0260-91925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашето мислење, а истовремено може да не комуницирате и преку фан страницата Мој термин очи во очи, каде што секако може да бидат прочитани и вашите коментари. Добро, во однос на коментарите веќе има доста од нив, но ќе ги прочитам откако ќе ги вклучиме гледачите кои од почетокот веќе чекаат. Добро вечер. Ало, поздрав, Огнен. Поздрав и до вас, повелете. Добро вечер, поздрав до 24 вести. Благодарам. И до другите учесници во оваа емисија. Так, повелете. Вака. Ве слушам, зборувајте. Значи, сакам да кажам една работа. СЈО го повлече обвинителниот акт. Јас сметам дека тоа е исправно на некој начин, затоа што не можеше со присуство на главниот сведок да се обезбеди рочиште како што треба. Вашава телевизија е многу добар, значи прекрасен осврт направи на целото случување како беше текот и јасна е многу ситуацијата кој во ствари ја прислушкувал македонската јавност, односно македонските граѓани. Тоа е налог на Груевски спроведено преку Мијалков и ДВК службите понатаму. Меѓутоа, оно што е сега многу симптоматично, јас би сакал СЈО, бидејќи во сите досегашни обвиненија што тие ги покренуваа од нивна страна, беа во огромна мера, да речам, отворени према јавноста и кажуваа све што треба јавноста да знае до моментот додека може нели јавноста да допре границата да биде направена како таква. Ме интересира зашто сега СЈО поради спротивност на доказите го повлекува обвинителниот акт, а не соопштува во онаа мерка докај што ние можеме да знаеме, ние како граѓани знаеме, меѓутоа да соопшти јавно и да каже овој и овој и овој мислиме дека се осомничени или имаме докази дека други лица вршеле прислушкување кои што сега се на власт или не знам како тоа веќе правно треба да оди. За да не може да биде спротивставена страната на ВМРО да помане од друга страна и да манипулира сега со ваквиот потек и да кажува дека повторно ЗАЕФ е аболициран, а пазете, тоа го соопштува представник на ВМРО ДПМНЕ, кај што во снимките прислушкувани ние слушаме дека неговиот син на граница Грчка со кокаин и со нож е фатен од страна на грците и потоа Гордана Енкуловска прави напори и фаќа врски за да тој биде ослободен и да биде пуштен и да не се слушне тоа во јавност. Мислам дека СЈО требаше да биде малце поотворено према граѓаните и да соопшти малку по-конкретни и повеќе информации за да не биде ова злоупотребено од страна на ВМРО ДПМНЕ. А инаку се знае кој го правил прислушкувањето, кој го направил пуч, со која намера е сето тоа направено и така натаму. Так. И благодарам, Мона. Би сакале ли да останете на линија или? Нема проблем никаков. Така, ајде да видиме кој ќе се вклучи следно. Добро вечер, велам кому. Добро вечер, Огнен. Среќен ден на сите во 24 телевизија и редовните гледачи. Благодарам и вам исто, поверете. Вака, сега се докаже дека Зоран Заев неправедно обвинет, односно Груевски и дворецот Груевски Мијалков сакаа со сите неистомисленици да се спорат, односно да ги дисквалификуваат од јавноста, бидејќи знаеме што беше целта, бидејќи Никола Груевски се плаши од пораз на изборите, се плашеше од пораз на изборите што ќе се случат наредни и со тоа сакаше да направи некоја работа да го затворат Зоран Заев во затвор и да не може да му биде конкурент на изборите. Но испадна спротивното. Кога Катица Јанева влезе во УБК, она одзеде материјали и со тоа докажа дека прислушкувањата ги вршеле Никола Груевски, односно Мијалков, под раководство на Мијалков. И зошто во така наречените бомби, никогаш не ги слушаме гласовите помеѓу братучерите Груевски и Мијалков. Никогаш тие не се слушат, туку се слушаат Груевски, Јанкуловска, министерот за финансии, што даде оставка,
Милена Киевски со Гордана Янковска и други луѓе. Зошто никогаш тие меѓусебно не комуницира, не беа патени снимени. Значи, тие сите ги прислушкувале, од сите се плашеле, само за да останат на власт. И сега ова од облекување на владата е со цел да се спречи работата на специалното јавно обвинителство. Они ке таксизираат до 29 јануари, за да можат подоцна да истече мандатот на Катица Јанева и формално да и престане работата од март натака да работи, а знаеме дека нема да формира влада ДУИ ВМР, само тие ќе тактизираат до последен момент. И јас мислам дека најдобра работа Иванов да го одземе мандатот на Груевски, да ги свика сите четири лидери, да се договорат за една експертска влада, што ќе водат експерти. Јас ќе спомнам една универзитетска професорка, која многу ја ценам, Гордана Сијановска, која може да биде премиер на таа експертска влада, која би ја водела до следните председателски избори и заедно со председателските избори следната година, кога доаѓаат, да се формира, да се одржат предвремени парламентарни избори и да се добие легитимна власт. Зашто вака, ако соди со локалните избори, повторно, јас се сомневам дека ДУИ ВМР ќе направат некои мучки со медиумите, со јавната администрација и така натаму. Така. Ето е моето мислење. Дали би сакале двајцата гледачи да се вклучат меѓу себе или пак делите исти ставови, пак ќе ве поздравиме? Да, скоро исти ставови. Јас мислам дека редно е веќе Груевски да стане историја, минато и да се оди од власта. Так, добро. Добро. Ви благодарам што ме сослушавте, Огнен. Ви посакувам се најдобро, да сте живи и здрави, и вие сте најспособниот човек кој може вакви дебатни емисии да работи. Пријатно. Благодарам за јавувањето како на првиот, така и на вториот гледач, и ви посакувам пријатна вечер. Се разбира за учеството во оваа емисија, особено ви се заблагодарувам. Во продолжение, да, има доста коментари, три или четири коментари кои ми пристигнаа по однос на еден конкретен јавувач кој ги навредува останатите гледачи со изразот кериатрија, и на кој што јавувач и предходно му укажа во очи, а ќе му укажам и сега, да не се користи со таквите погрдни зборови повеќе, или доколку планира тоа да го прави, да му кажам дека ќе биде исклучен или ќе добие веројатно можеби и црвен картон, не црвен, жолт картон, колку како што има и други гледачи кои имаат добиено. Во меѓувреме, ајде да одиме со следно вклучување. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Поштеве што сега што се претходи се јави дека бара да се даде у јавност, пошто сега тоа не може тоа да го дадат у јавност, пошто Груевски му призна на зајав дека што што направи под притисок на Мјалков. И го молят за да не оди во затвор. И сека тоа што му се го направи до сега, и сека врати, само да не го дира. Так. Тоа би било се. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добро вечер. Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Па видете, овој предмет уште во стартот почна да го пратат контроверзни, почна да дискаче смешно уште во стартот, зашто имаме селективно постапување на основното јавно обвинителство. Кусо што го кажувам ова. Видете, тој овој предмет стигна до обвинителен акт и до рочишта, меѓутоа не искочи никако да се поведе рочиште и да стигне до обвинителен акт, за картот кој ги извади снимките од средбата од кабинетот на премиерот. Тие и до ден денеска ние не знаеме кој е крто што ги издаде тие пим мерки, нели било тоа пим мерки, а тоа е кривично дело. Тука веќе се гледа селективноста во работењето на јавното обвинителство, што го викаме сега ние честното на Зврлевски, и ова корумпираното што го постое нели на Катица Јанева. Меѓутоа ја мислам дека Катица имаше место дека овој предмет само да го прошири обвинувањето. Обвинителниот акт, и овој предмет та, буквално да добие една разврска во судот, каде што ќе видиме точно што и како се случувало и каде кој кого местел и како е местено. Видете зошто, во криминалистиката има една теорија, тоа се вика кога ќе се даде одговор на 9 златни прашања, тогаш предметот е спремен за
е докажан. Овдека во овој предмет буквално не беа дадени одговори на полно прашање од тие што ги викаат 9 златни прашања. Меѓутоа овој предмет отвори многу кривични дела. Да не забораваме, бидејќи ако е сега по господјата Катица Јанева, се откажува поради недокаженост или контраверзност на доказите што биле приложени во овој предмет. И контраверзни се со доказите и со што она ги издава од други предмети за овој, за овој предмет, тоа се праша сега кои овие луѓе ќе ги обештети, кој ќе ја понесе одговорноста за лошата постапка. Имаме ние човек што некој го натера да влезе во затвор, а председателот го помилуваше. Како сега со тоа ќе се справиме? До кога народните пари, поради лошите постапки на нашата суперсудска власт, ќе се трошат за обештетување? Сепак парите ќе платат, меѓутоа тоа што некој го доживеал месец, два, три, колку беа во притвор, нема пари со кој ќе го платат. Дали сега некој ќе победе, ќе понесе одговорност за тоа, своето несвршено работење? Бидејќи, ако овој предмет покажува дека не била изведена добро истражната постапка, тогаш овдека имаме кривична пријава за несовестно работење во служба, злоупотреба на службена должност, ако имало прикривање. Сега имаме куп кривични дела што се отворија. Што ќе правиме со тие кривични дела? Знаете, ова е машинерија го работела овој предмет. Кој ќе ја носи одговорноста? Сепак во прашање биле човечки судбини. Вие некои луѓе ги отцрневте, на некого му избркавте деца, фамилија, некого го бркавте по цела Македонија. Јас ја разбирам денешната нервоза на провладините медиуми, они само со тоа се бават. Меѓутоа, зашто никој не го, по него постави прашањето односот на држава, на правдата во, на судот во кон специјалното јавно обвинителство? И дали ова денеска што се случи е само еден револт на специјалното јавно обвинителство за вчерашното однесување на судот и видоа дека неки може да ги избркаат предметите на суд ради честност и ради отвореност на судот? Ова денеска отвори многу големи прашања во нашата држава за сите оние што размислуваат со собствената глава. Знаете, имаме ние луѓе што се затуцани за тоа што ја прифаќаат тезата дека лета биолот. Меѓутоа имаме луѓе кои размислуваат со своја собствена глава. Ова денеска постапка на Катица Јанева, јас ја оправдувам, затоа што со самиот ден на преземање може би требаше да го направи ова, или да го прошири обвинението, за да видиме точно што се случувало во државата и да почнеме друго. Бидејќи нормална работа е дека никоја чиста мира не уништува опрема од 10 милиона долари или евра, колку е за стара 5 години. Нормална работа е дека никој не уништува евиденција која има законска обврска која треба да се чува. Но ненормална е работа да вие му најдете на некој хард диск дома. Меѓутоа овој предмет отвори многу прашања. Имаме ние едно сумнито самоубиство, па имаме и неможно за отварање на мобилен телефон, знаете. Дали ние сваќаме у која состојба денеска со ова денешнава одлука на специјалното јавно обвинителство? Колку сега нови прашања се отворива на кои дали ќе добиеме одговор или нема да добиеме одговор, ќе треба да покаже времето. Добро. Ова не е така едноставна работа, толку пријатно. Поздрав до вас, ви благодарам за јавувањето. Од Социјалдемократскиот сојуз по сообщението на специјалното обвинителство исто така се огласија, но пред тоа сообщението кое што го објавија од СЈО. Ова јавно обвинителство со поднесок што во текот на денешниот ден беше доставен до основниот суд Скопје 1 Скопје, се откажа од обвинителниот акт за предметот познат во јавноста како пуч од причина што фактичката состојба прикажана во обвинителниот акт е во спротивност со доказите со кои ова јавно обвинителство располага и со наодите во истражните постапки Таргет и Тврдина. Ваквата наша одлука е со цел да се приберат дополнителни докази што во целост ќе ја разјаснат фактичката состојба и ќе овозможат донесување на правилна и законита јавно обвинителска одлука. Појаснуваме дека во насока на професионално работење ние не може да застапуваме обвинителен акт кој е во спротивност со доказите со кои располагаме и истрагите отворени од наша страна. Воедно укажуваме дека со откажување од обвинителниот акт во предметот пуч ние не прејудицираме дали некој е невин или виновен. Туку сметаме дека за целосно и точно утврдување на фактичката состојба потребни се дополнителни докази кои не можат да бидат прибавувани во фазата на главна расправа. За соопштенијата од страна на СДСМ и на ВМРО-ДПМНЕ подоцна во емисијата. Добро вечер. Колега. Ве слушам, повелете. Пета Христовски Пепи. Да, повелете, поздрав до вас. Поздрав и до вас.
и до сите колеги мои и до сите слушатели. Благодарам, поглед. Алал да му е на првиот, на вториот. Mm-hmm. Пред мене. Тоа сакав ја да кажам. Кој ќе одговара, господине Огнен? Ке те викам господине, затоа што ти маестро. Благодарам. Супер водиш. Е, така. Повелет. Кој ќе одговара? Тука е прашањето. Не отиде во историја. На вести слушам. Ова, и на вашите и сегде. Отиде во историја. Тоа. Шо во историја? Одговорност кој? Мора одговорност да има. За Крпаш, да не бројам сега. Така би текна. Добре. Значи, шо е моето решение? И сакам во диалог се рекам. Ако сака, ако неки не мора. Моето решение. Влада нема да се направи? Никако? Најдобро е да не биде лошо, да не биде протести, вонредна или воена ситуација. Една година. После тоа, нови избори. Ако сака некој, нека се уклучи, тоа е моето кратко мислење, сте кога се уклучи, нека се уклучи, нека збора со мене. Добро, дали имаме некој на линија, повелете, добро вечер. Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Поздрав, Денишета. Поздрав до вас, повелете. Да, темата е... Темата е напишана на екранот, СЈО го повлече обвинението, обвинителниот акт пуч поради спротивност на доказите. А кој докази се вишо, кој ги повлече овие? Кати се ја нема, на 24. И отелма тоа. Ти измислите ја. А тоа шо се срамувате, шо зборите глупости ви? Але вој за пуч за војна бе, тој заја бе. Або војна ти прави у државата, пуч најкривично за што не застарува никога што. Значи, господине, еве ви го сообщението, кое што доаѓа од специјалното јавно обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите. tripatidvojnova.jonsk.mk. Ова е сообщението со кое што се вели на насловот повлечено обвинението во предметот пуч, датум 18 јануари. Ниту ние, ниту други медиум го објавуваат тоа од својот мал мозок и од своите мисли. Туку тоа е официјално известување. Дело. Молим? Дело за пуч не може застарува и за прислушувањето незаконски. Mm-hmm. Тоа се кривични дела и на Катица и Зоран Верушевски се учесници за војна во диво населе и тамо херојт со убиците, терористи се сликаја. Што има врска диво населе, господине, со ова работа? Кој е? Па пуч шо беше? А што беше пуч? Што беше пуч? То организатор од ЕЗЕ, со внатрешна организација да тамо терористи да улезат и да ни направат граѓанска војна. Вие мислите дека пуче за тоа, така? И го слободува. Вие мислите дека пуче за тоа, господине? Нешто ве прашав, господине. Дали вие мислите дека предметот пуч беше направен за диво населје? Овој предмет, овој вие бомби што ги правише се са, се организираме се од ЗАЕФ. Дали вие мислите дека предметот пуч е за диво населје? Мислам и тоа и рече странчите ги донесе. Дали знаете кога се случи диво населје, господине? Точно, факти са тоа. Дали знаете кога се случи диво населје, господине? И дури и кажува јавно дека... Господине, вие не располагате со факти, вие располагате со универзумски докази. Дали знаете кога се случи диво населје? Дела и привични дела за прислушувањето. Еј, тоа. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Со луѓе кои што не сакаат да разговараат, не можам ниту јас да разговарам. Значи, видете вака. Кога се обидувате да се јавувате за да едноставно го одземате времето, му благодарам и на Пепи, нека не чека на линија. Поздрав до него. А кога се обидувате да се јавувате за да го одземете времето на другите или едноставно нема врска дали го одземате времето на другите, не можам јас да ви влезам во умот па да знам што сакате да сторите, но ако сакате нешто да нападнете, треба тоа да го направите на начин на кој што се напаѓа соодветно, значи со некакви аргументи, докази, факти кои што ги поседувате или сте ги прочитале од некаде, а само ги споделувате. Но за да ги поврзувате пуч и диво населје дека се едно исто, едноставно само треба да ги согледате датумите. Значи, нема потреба воопшто понатаму да разговараме. Некој на линија, добро вечер, друг? Добро вечер. Ве слушам, повелете. Шо ма ова темава? Mm-hmm. Е феноменална. Повелете. Значи, СЈО го повлекува обвинителниот акт, mm-hmm, поради
очигледниот овај како да кажам доказна ситуација во која што на самиот снимок онај од картовите кои го имаат, добро, е наместена работа. Значи очигледна е тенденцијата дека требало некој да наседне. Вака да се изразам се јас. Добро. Поедноставно. Целата работа на одредени луѓе кои не може тоа да и не сака да го прифатат како предходниците, да не ги спомнат. Добро. Целата филозофија се сведува во тоа. Има еден прашак, се вика бонукс. Добро. Се купува во овај во продавници. Треба да си ги измијат мозоците за да видат колку им се чисти нивните клиентилистички позиции. За одредена фаза треба да слушаат добро, да разберат добро, а што СЈ го повлече обвинителниот акт, по кој вели, многу едноставно ова што им го кажа пред малку, односно на самиот почеток на емисијата, дека нема докази, дека е фаличен, дека некој предходно тоа го направил во една друга ситуација во која сметал дека некого може да го политички, овај, како би го казал јас тоа, иако не сум правник, добро, сосема друга бранша, по која треба да ја сватат ситуацијата, да ја прифатат ситуацијата, зашто јавното обвинителство е тргнато, за да дојде до израз, не е тоа дека ние сме сакале, него ние сакаме да се расчисти работата. Да се расчисти многу едноставно. Добро. Тоа би било се? Па, ако има некој... Да, еве, останете на линија, ние ќе вклучиме следен гледаш. Добро вечер, велам кому? Добро вечер. Ве слушам, па велете, добро вечер. Се наоѓаме веројатно на иста линија со предходниот ваш говорник. Меѓутоа, сакам да направам една мала ретроспектива на се она што следеше за да дојде до... Ајде. Пре се, да кажеме, вадење на бомбите, правење на политички диалог за среде решение во државата, а не со радикални или било какви мерки да се руши една диктатура. Прво, не можам да се начудам на македонскиот народ. До кога има намера да биде зависник од луѓе кои едноставно ги пјачкаат, уништуваат, им ги уништуваат семејствата и имињата. Кога еден премиер ќе си дозволи во својот кабинет да постави системи за прислушкување и снимање на разговори со опозицијата, тогаш нема понатаму што да разговара. Нити странски служби, нити жолти комини. Сценариото е едно единствено. Пјачкање, уништување, деградирање на македонецот, уништување на се оно што било традиција, морал и етика во оваа држава, извладение на хаосот и бескрупулозната, богата клиентела, која се брои со некој мал процент. Так. Овој народ застана за Македонија, се бори со најдемократски средства да ја врати државата во нормален колосек. Нашите деца да живеат во нормална држава, да се развиваат и да создаваат во нормална држава. Значи, Ахмети го изгуби својот идентитет, лидер на албанците. Никола Груевски никогаш не бил лидер на македонеците. Двајца криминалци направија тотален хаос во оваа држава. Ќе ни треба стотици, не стотици, може би 2-3 децени да го вратиме овој покорен македонски народ во нормала. Да го фати приключокот со Европа и да го врати се она што е вредност. Да создаде иднина за своите генерации. Не можам да се начудам до каде оди превезијата која се работи за собствената кожа, до каде е во состојба оваа банда криминогена да го уништува македонскиот народ. Така. Добро.
Ке ви се заблагодарам на двајцата гледачи, ке ви посакам пријатна вечер. По однос на оно што ни е споделено токму на фан страницата, Лилјана се извинувам, вели во лагата се куси нозете, ама нашите лажговци имаат многу пари, ама уште малку. Понатаму Мирко ни вика, дали може некој да каже кој прислушкувал, СЈО е партиска, а не државна. Понатаму Маријана додава, Груевски нема легитимитет за било каква функција, да направевте едно здружение за спас од Грујо. Таа вели нема пуч, нема странски служби, нема жолто комбе, тоа што Груевски велеше дека дел се точни, дел половично точни и дел неточни, испадна како што тврдеше од самиот почеток Зоран Заев, дека се е точно. Лидија ни вели, секоја чест, што се мора да слушаш, мислам дека некои гледачи на првиот збор треба да бидат исклучени, но тогаш не би знаеле што тие гледачи имаат да кажат и со тоа би ги нарушили демократските процеси за кои што се стремиме. Драган ни коментираше исто така, добро, ни прати поздрав, поздрав и до вас, Драган. И Сонја вика, Огне нема никаков пуч, никогаш ниту имало, има само откривање на криминал. Добро вечер, велам кому? Добро, се исклучи гледачот. Ке одиме со вклучување на следниот гледач, откако ќе го прочитаме сообщението на СДСМ, а после гледачот па ќе го прочитаме и тоа на ВМРО. Пропадна најголемиот, најочајниот и најнискиот обид за судски монтиран процес во Независна Република Македонија, иницииран од поранешниот премиер Никола Груевски. Со денешната одлука на специјалното јавно обвинителство да се откаже од обвинителниот акт против председателот на СДСМ, Зоран Заев и другите лица во така наречениот случај Пучи, официјално се потврди дека странските служби, жолтите комбиња, тактичката опрема, клонираните базни станици се несовесна и безобразна измислица на Никола Груевски. Груевски фатен во скандалот со нелегалното прислушување заедно со неговиот братучет Сашо Мијалков, ги лажел за своји интереси граѓаните на Република Македонија. Така наречениот случај Пуч ке остане запишан во историјата на Македонија како еден од обидите на режимската власт за прогон на политичките противници, но и како доказ, охрабрување и поука дека никој и ништо не може да застане на патот на вистината и на правдата. Македонија никогаш повеќе нема да биде темен, вилает, бесправда и законитост. Помина времето кога обвинетиот Груевски и негови соработници можеа да нарачуваат истраги, пресуди и да монтираат судски процеси. Почнати се демократските процеси во Македонија, доаѓа време на правда, сигурност и одговорност на граѓаните кога секој ќе биде еднаков пред законите, завршува сообщението на Центарот за комуникација со јавноста на СДСМ на денешен датум. Добро вечер. Видете. Ајде. Пуч не постоеше, него тоа беше разврска на Груевски со политичките опоненти кои што беа во Македонија пред се груп Заев и Езеров. Привлечи, кој ќе плати сега оштета на луѓето кои што одговара за Пуч, како и оштета на луѓето кои што ќе ги ослободи уште јавното обвинителство по некои процеси кои се водат против некои луѓе во Македонија, а беа опоненти на Груевски пред се оној случај против Ване Цветанов и групата околу него, околу Чауш и групата околу Чауш, кои се водат во Македонија и се уште се водат во судските анали на се водат проси во државата, така да овој темен вилает треба да се реши само со едно пресекување на председателот на државата, кој што треба да воведе вонредна состојба во државата, се воведе нова влада, она тетичка влада, која што ќе го реши случајот Груевски у државата и ќе ги симне раководството на ВМРО од политичката сцена у државата, ќе им одмери она што заслужуваат, ќе ги стави онаму кај што треба да размислуваат најмалку едно 10 до 15 години и да не се случи во државата още една со овакви случаи каде што во државата го направија предавници и патриоти, го поделија македонското тило за да
за да не се оно, тако да кажам, да не може да се обнови за по-дълго време. Мръжнята в държавата е много голема между луѓето, така да от денеска исто така и за послуването на луѓето се доведе со партска книжка, а не преко заслуги и они конкурси за вработување. Сите конкурси беа врзани со партията ВМРО-ДПМНЕ, се решава за послуването на луѓето преко партските штабови во државата, а не решава кој ќе им ги даде во администрацијата луѓето да примат квалитет. Се примаше неквалитет, така да денеска Македонија се наоѓа во многу тешка ситуација. Така. Фала на стратегија престо. Поздрав до вас, ви благодарам за јавувањето и ви посакувам пријатна вечер. Јован на фан страницата на Мој термин ни вели: огнен човек се ке слушне кога комуницира со луѓе кои зборуваат глупости позади телефонската линија. Дали вие како телевизија сте размислиле да повикате некој од посилните ВМРОвци на дуел со друг заинтересиран гледач со спротивна политичка определба? На сите ние прекуглава да ги слушаме се едни и исти глупости од нив, како ги трескаат за што се случувало во 90-тите, па и порано, зашто никој од нив не живее во сегашноста и не ја согледа реалноста, ме интересира. Јован, поздрав и до вас. Ние неколку пати имаме дадено апел за гостување не само на гледачи кои што имаат, да речеме, симпатии кон одредена политичка партија, конкретно кон ВМРО-ДПМНЕ, но исто така и членови на ВМРО-ДПМНЕ, но најчесто одговорот кој што го добиваме за гостување во емисиите е не. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало? Да, ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Многу ретко се јавам, меѓутоа темата ми е овака многу интересантна. Ајде, повелете. Под број 1. Се овако повлече обвинително так пуч. Така. Може би, не требаше да го повлече. Во обрадолжението, во софтењето, требаше да даде малко повеќе аргументи зашто се повлече обвинително так пуч. А знаеш што значи пуч? Ако навистина имало пуч, тогаш ќе имаше и тенкови, и возила, и борни коли, и многу луѓе во Република Македонија ќе се апсеа. Меѓутоа, Владеачката партија, свесна дека нема пуч, тогаш го измислија ова така наречено улитен лак пуч. Именно, дали се прислушкувани и од кого прислушкувани? Јас, лично, бидејќи ја знам петката управа, многу убаво, како работи, што работи. И не може друг чинител, други жълти комбиња, да влезат во таа петта, фамозна сега, управа, да прислушкуват и да му ги дадат прислушкуваните разговори на енсторито, поточно на господин Зоран Заев. Јас лично тврдам, бидејќи сум убеден и по душа и по тело, дека сето ова е игра на владеачката досегашна партија. Именно, а не може никој останат да убеда прави вистински професионалци. Да не заборавите, јас сум 80-та деценија во оно. Да сте живи здрави. На вистинските професионалци да му објаснат дека ова е има или нема пуч. Па нема пуч. Затоа е унително так не е издржлив. И заради тоа што сега ги слушам сообщенијата на едната или на другата страна, дека имало вакви и онакви работи, дека тоа било СЈО било на страната на господинот Заев, поточно на лево ориентираните граѓани, тоа е чисто приказка за мали дечиња. Ако так има некој да се спротивстави на ова, јас сум на линија. Јас мислам дека немаме време за тоа, затоа би... Ајде, мислам дека имаме уште еден гледач на линија, да видиме кој ни се јавува. Добро вечер. Охо-хо! Добро вечер, одамна, од лани се немаме слушнато.
Е, сега, още еднъж, о-хо-хо, дойде Дедо Мраз, Катица Янева, ама у погрешен термин. Го сбъркала термино, бре, луге. Дека сте се забразиле. Пред нова година требаше. Имаше факти, кога тропаше во полицията. Отворете ја вратата! Ја отвори ја пред два месеца. Зошто сега во овој момент да разјаснам на ова цела јавност македонска? Затоа што Пржичкиот договор имаше една најважна цел, да се формира специјално јавно обвинителство кој ќе го покрие заедно со фактите во пуч. То на обично дете му е јасно. И што направи Катица Јанева? Она мисле ке се испери два дена пред инаугурацијата на Трамп, пред петок, кога цел свет ке се трансформира, Македонија ке остане посредна депонија. То ли мисле Катица Јанева? Ке сноси и она одговорност со факти докажани. Не вака да излезе и да каже, го повлекувам после две годишни глупости кои ги направи, кои немаат ништо по формални оправни одел, со правото ништо, покуша да направи од Македонија депонија. Затоа, после петок ќе се видиме, јас насочував пред 10 дена, трансформирајте се, луѓе, немој навреди клевети тешки против ова парче земја. Скапо е, штета што анонимното полицајче што се представува Петко Петковски Лупче не сака да остане во емисија на дуел. Не само да плука, две години го слушам. Толку факти имаме снимајки ги емисиите за него и неговата фамилија. Такви не ни требаат. Требаат луѓе чесно што ќе излезат. Еве, јас останувам во емисија. Да е подобриме емисијата, да подобриме се во ова емисија. Ке биде одлична. И после петок ке биде одлична. Уште поодлична. Дайте шанса на интелекти, не на папагали. Еден човек папагал, едно мислење, се сложувам. Година и 4-6 месеци еден човек ќе се јаве и истото после него. Ви благодарам, да. Ќе ви се заблагодарам за јавувањето со оглед на тоа дека веќе го преминуваме и времето, а морам само со оглед на објективноста да го прочитам и сообштението на ВМРО кратко. Катица Јанева донесе уште една срамна и безобразна одлука за да го спаси незиниот штитеник Зоран Заев. Вообичаено Катица Јанева срамните одлуки ги носи пред празник, надевајќи се дека празниците ќе го покријат незиното партиско и политичко постапување. Истото го направи во декември 2014 година, кога го ослободи од притвор Зоран Верушевски. Истото го направи и денес, ден пред православниот празник Водици. Специјалното јавно обвинителство е партиски огранок на СДСМ Сорос. Катица Јанева не е обвинител кој работи независно и согласно закон, туку по наредбите на Зоран Заев и нарачателите од странство. Ова се факти кои досега им беа познати на сите. Од денеска Катица Јанева влегува во нова улога, таа и СЕО почнуваат да го бранат и прикриваат криминалот. Со денешната одлука да го повлече обвинението за предметот пуч, Катица Јанева застана за обвинетите Заев и Верушевски кои се обидоа да ја заобиколат волјата на народот и без избори, соуцени со незаконски стекнати и монтирани материјали, да се дограбат до власт. Катица Јанева го игнорираше и признанието на еден од обвинетите, кој го опиша злосторничкото здружение на Верушевски и Заев и веќе ја издржува затворската казна. Катица Јанева ја игнорираше и Skype комуникацијата меѓу обвинетите во која што најавуваа крв по улиците и Украина. Сценарио. Катица Јанева со денешната одлука потврди дека основната задача на СЈО не е расчистување на скандалот со незаконското прислушување, туку вклучување во политичка битка. Основната задача на СЈО беше да ги расчисти кривичните дела кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите. Со денешната одлука СЈО целосно се делегитимираше и самото се откаже од основната функција за која што е формирано. Веќе немаме никакви дилеми дека СЈО е партиски огранок на СДСМ
и дека не постои никаква натамошна причина за негово постоење во правниот систем. Од денеска Зоран Заев и криминалец кој е аболициран по втор пат. Народот на 11. декември одлучи дека е време да се стави крај на кризата и ја порази деструктивноста. Деструктивната политика на Зоран Заев. Катиса Јанева го заштити Зоран Заев од криминална одговорност за случајот Пуч, но доаѓа денот кога тој ќе мора да се соочи со правдата, завршува интегралниот текст од пресконференцијата на Трајко Велјановски од ВМРО, ДПМН, а по повод повлекувањето на обвинителниот акт Пуч од страна на СЈО поради спротивност на доказите. Пријатно.